Интегра, Македонска конзервативна партија, денес ги претстави своите кандидати за градоначалници. На исток од партијата ќе се бори за градоначалник за Штип и Берово. Во Штип изборот повторно е Симон Поликарп Џими. Потребен е Симон Поликарп не само на Штип, но потребен е и на Македонија. Тоа е една поинаква нова вредност. Тоа е една доблесна јавна сцена, човек со силен интегритет кој што си ја сака Македонија како своја татковина, иако е родом и потекнува од Нигерија, од Африка. Човекот е семеен, ги шири семејните вредности, работи на Божјите вистини и принципи во Македонија, има огромна хуманитарна активност зад него и ми се чини дека овој пат штипљани ќе се вразумат и едноставно ќе направат пресврт со носење на храбра одлука да го поддржат нашиот кандидат Симон Поликарп Џими. Во Берово како надпартиски кандидат на Интегра е маестро Горан Алачки. Независна кандидатура, надпартиски момент, каде што ќе може Горан Алачки сета своја творечка енергија да изнесе на јавната сцена, се враќа во Берово, тој живее таму, таму му е личната карта, гради културен центар, сака од Берово да направи еден поинаков лик, една поинаква средина. Тоа е човекот што гори со своето срце за својот народ и за својата татковина, а сега тоа ќе го покаже на дело и за беровчани, од каде што како концентрични кругови ќе се шири таа визија и таа творечка енергија низ целата Источна Македонија. На овие избори Интегра, Македонска конзервативна партија, учествува во 30 општини, од кои во 27 со свои листи и три пилот модели со поддршка, доминантно во општини со над 10.000 жители. Советничката листа во Берово ќе ја предводи Јован Аврамски, а во Штип Душко Мицов.